Благодарам. Само да се надоврзам на колегата Мицевски. Значи, вие цело време глумите конструктивност. Пред граѓаните кажувате дека идеите се добри, предлозите се добри, ама немаме ние никаква полза од тоа што вие ќе кажете дека предлозите се добри, а амандманите ни ги одбивате. Дајте, слушнете ги граѓаните, невладините организации, значи тие имаат петиции со конкретни идеи и предлози. Да седнеме, прифатете го амандманов, дајте и обезбедете ги средствава што ги бараме и да почнеме да ги решаваме проблемите. Од нашето добри се амандманите, граѓаните немаат апсолутно никаква полза. Дополнително, не само Преспанското, Охридското езеро исто така е пред катастрофа заради расипничкиот однос на власта спрема езерото. Вашата колешка Жаклина Лазаревска пред Охридското езеро глумеше загриженост во моментите кога беше во опозиција, дека ќе започнела, доколку СДС била на власт, веднаш ќе превземеле реакција, па еве сега на власт се, езерата се сушат, никој ни да бекле. Слика имате, тон немате. Не знам кога планирате да ги средиме овие работи. Дополнително зборувам јас за туризам, па каков туризам ќе развиваме со пресушени езера? Ви благодарам. Благодарам.